Добро вечер, ова е понеделник. Секој понеделник, јас сум Сашо Ордановски, вашиот домаќин во овие доцни попладневни, а потоа и вечерни часови. Ова е студио 1, отворено студио на 1 ТВ. Вие сте на, како што велат, вистинската фреквенција и денешните попладневни доцна вечерни часови ќе ги поминеме во неколку разговори. Ќе ги поминеме и во дневникот кој почнува во 20 часот. Денеска повторно имаме една мала бура во чаша вода, би се рекло, после сите настани што следуваа околу перипетиите со одземањето, па не одземањето на пратеничкиот имунитет на некогашниот председател на Македонското собрание Трајко Велјановски, но за тоа во дневникот. А мојот прв гостин вечерва е колегата господинот Махи Несими. Велам колегата, бидејќи Махи беше сигурно 20 и повеќе години Махи новинар, дипломиран политиколог од Загреб, инаку работевте 17 години во Нова Македонија и Флака, после тоа во Македонското радио, па ако не се лажем и во лоби работевте, за да на крај завршите во Загреб, како амбасадор на Македонија во Загреб, негдека до 2007 година. Имате издадено 3-4 книги, подготвувате и една пообемна студија која што ќе се појави наскоро, за тоа ќе поразговараме. Но сакам да го започнеме разговорот, бидејќи вие во 2011 година бевте првиот лустриран новинар, ако не се лажем, барем така мене ми се чини, со онаја фамозна комисија за лустрација, која што знаеме како заврши, знаеме што се предмети процесуираше. Махи, како всушност заврши целиот случај со твојата, со вашата лустрација? Бидејќи мислам дека следуваа потоа жалби и така натаму, што на крајот што се случи со целиот тој процес? Па, добро вечер прво. Да ги поздравам вашите гледачи и да кажем дека јас извесно време сум надвор од овие политички случувања, мислим не сум директно вклучен. 3-4 години не смете виделе нигдека на екраните, на известниците, ако не се лажам, можеби ја нешто сум пропуштил. Па така е, можеби и повеќе, но за тоа време јас сум работел на една обемна книга која намеравам сега во текот на еден месец да го објавим. Се работи за едно 500 страници книга во која се обработуваат сите најзначајни настани во Република Македонија од 2001 и навака, вклучувајќи ги и последните локални избори што се одржа минатата година. Иначе, што се однесува до вашето прашање во врска со лустрацијата, јас не сакам многу околу тоа сега во ова прилика да разговараме, но само ќе кажам дека јас веќе година и нешто имам судска пресуда, правосилна судска пресуда со која се поништува решението на таа фамозна комисија на инквизиторите, јас слободно тоа така ќе го кажам, и мене јас во овие денови веќе сум во подготовка за барање одштета. Ја тужите државата? Да, ја тужим државата за нанесената неправда, голема неправда. Иначе мора да ви кажем дека ја сите судски постапки сум ги поминал и тоа не еднаш, него 3 пати ги имам поминато и сите решенија ги имам добивено, чак комисијата и откако немаше веќе право да донесува решение, бидејќи и престануваше мандатот, тие и тогаш донесува решение, така да јас сум во тоа првата група на лустрираните и последниот лустриран тамо 2015. Добро, на крај сепак завршите со некаква сатисфакција, иако трае тој процес 7-8 години, имате позитивни судски решенија, да, некаква правда истеравте, се даде. Да, што се однесува на правната страна, нормално правдата е на моја страна, сега ви реков предстои тужбата за одштета. Добро. Едно од прашањата за кои сакам да го отвориме и да поразговараме во овој разговор е прашањето кое што денови е многу актуелно, а е врзано со изборот на, односно преговорите за евентуален избор на консензуален председателски кандидат, во кој што еве се гледаме се
ајде да употребам збор, се препелкаат ДУИ и СДСМ, бидејќи никако не можат очигледно да се согласат околу тоа дали им треба, како им треба, кој да биде, што критериуми да задоволи и така натаму. Кој е вашиот став воопшто во принцип по прашање на избор на консензуален кандидат за председател на Македонија, во председателска трка да се влезе со таков кандидат? Со цел да се факторизира во политичката сцена во Македонија, пред 5 години ДУИ го измисли така наречениот термин консенсуален председател. Самиот термин консенсуален во вакви избори не доаѓа во предвид. Затоа што консенсус е сосема друга работа. Консенсус значи нешто за што се договарат страните, можат, нема никаква пречка истото тоа одма кога е потребно да го реализират. Нема друга инстанца која може тоа да го оневозможи. Сакате да кажете дека кога се оди на гласање, решават гласачите, а не политичкиот консенсус? Нема каков консенсус кога граѓаните треба да избират. Што ако тој консенсуален, например, граѓаните не го гласат? За каков консенсус, направен консенсус, тогаш станува збор. Добро, партиите имаат некаков интерес во тоа, бидејќи мислат дека на тој начин ќе соберат повеќе гласови, едните и другите. Не, во овој случај не се работи за тоа, сакам да кажам кај ДУИ не се работи за тоа, бидејќи ДУИ не му е важно колку гласови ќе собира тој евентуален заеднички кандидат, него ДУИ едноставно сака да се фаворизира. Меѓутоа не наоѓа начин како да се фаворизира. И сега, после 5 години, јас во ова најновата книга на 20 страници го обработувам настанот пред 5 години, што се случуваше со тој консенсуален, така наречен, консенсуален председател, со тој бојкот и така натамо, и со таа, по мене, крајно валкана игра што се играше пред 5 години. Сега веќе не е во оптек консенсуален председател, него консенсуален кандидат. И тука терминот е безпотребен, бидејќи не може да се рече консенсуален кандидат, заеднички кандидат. И тоа би било сосема во место, се договарат во овој случај, се договарат СДС, например, и ДУИ, и имат заеднички кандидат. Во тој заеднички кандидат треба да се знае дека ДУИ тој кандидат треба да го промовира, дека е заеднички еден кандидат, мора да се знае зашто изборните правила налагат таму наблудувачи, нема да има двајца, него ќе има еден, затоа што е тој еден кандидат, заеднички кандидат е, не консенсуален. Не може некој да направи консенсус со некој друг, а исходот на тој консенсус да зависи од граѓаните. Сепак, се чини дека идејата таа е на ДУИ, кое што вие коментирате дека е практично проблематично од самиот почеток, не е лоша замислена политичка, да кажем, политички проект. На тој начин предпоставам дека ДУИ избегнува да излезе сам на избори со свој кандидат и да си ја провери поддршката. Од друга страна, го чува тој така наречен кингмейкерски статус, значи да заради високиот цензус кој што е пропишан на изборите за председател во Македонија, сепак се чини или се мисли, се предпоставува дека поддршката која што ДУИ би ја дал на кој било кандидат со самата излезност на изборите го легитимира и ги прави всушност изборите возможни. Инаку, доколку е директен судирот само помеѓу ВМРО и СДСМ, веројатно и на овие избори нема да имаме доволно гласачи за да се стигне до цензусот. Сакам да кажем, ДУИ има една релативно повластена позиција, се чини. Овие прашања се доста теоретски, бидејќи ако ние сакаме, видите и сега во овие денови, сите зборуваат за некој прифатлив кандидат за сите. Така ли е? Ако е тој прифатлив кандидат за сите, значи за граѓаните, тогаш апсолутно нема зашто албанците да не излезат да гласат. Сега, значи,
по мене ова што овие денови се случува во политичката сцена со СДС, што сите овие разговори, преговори со разни партии, по мене овие се непотребни, бидејќи ова личи како на некој стар минатиот систем, како некој социјалистички сојуз на работниот народ. Така? Помладите гледачи не знаат што беше тоа, ама таму беа собрани сите представници во општеството. Да, се консултира народот, демек се консултира. И второ, ова ми личи после на едно, видите, многу јасно се правилата. СДС разговара со сите овие и вели ние на Конгрес ќе одлучиме за кандидатот. Тоа е демокрација, централизам. Вас ќе ви консултираме и на крај ние ќе одлучиме. Тоа е тој демокрација, централизам. Тоа во сите партии е така. Велат, јавете се на конкурс, на крај председателот сепак ќе го постави кандидатот. Но Дуи под секоја цена сака да биде фактор и во ова игра во која знае дека самиот не може да направи ништо, не може да избере. Зошто СДСМ ја прифаќа таа игра? Па мислим дека СДСМ преокупирано е со желбата да покаже кохерентност на сите заедници, на сите луѓе, на граѓани, бидејќи тоа е европски тренд. И мислим, патот по кој одиме сега, кон европски интеграции и така натамо, тамо во Европа овие заложби доста се ценат. Значи, со сите се консултирате и така натамо и испаѓа еден кандидат, така да кажем, кој го сакат сите. Ако го сакат тој кандидат, ако јас, како Махи Несими, го преферирам тој кандидат, ја нема да чекам што ќе рече Дуи. Сите граѓани, без оглед сега на партиската припадност, кои чекат ставот на партијата кој ќе биде, значи дека немат собствен став. Него некој треба да им каже, овој кандидат е добар. Имам пријатели и колеги албанци кои што велат дека на тој начин СДСМ всушност губи од поддршката која има кај, да кажем, етничкото албанско гласачко тело, бејќи тие пак не сакаат да таа соработка со Дуи да ја верификуваат на избори, бидејќи не сакаат да гласаат за Дуи. Дали СДСМ може би повеќе губи во таква комбинација отколку што добива, освен оваа политичка приказна за која говорите, која не е неважна и веројатно е една модерна, како да кажем, социјалдемократска опција, живот за сите, општество, едно општество за сите. Но дали де факто може би кога СДСМ би излегол со собствен кандидат, како кажуваат вашите предпоставки и анализи, дали не би добил исто, ако не и повеќе гласови од етничките албанци? Може би во вториот круг, ако не во првиот. Видите, во изборите пред 5 години, господинот Пендаровски не беше позната некоја фигура во политичкиот живот на Македонија. Тој така порано бил советник и така натамо, но не познат за пошироката јавност, не беше. Но неговата кампања, како ја водеше, и тоа што бараше граѓаните сами да одлучат дали е тој прифатлив за нив, а не партиите да кажат дали е прифатлив или не, успеа и поред целиот терор што го правеше Дуи, за да не се гласа, и поред поддршката, онака скришом, што ДПА му го даваше на господинот Иванов, кај албанската популација, во тој обем што гласаше, Пендаровски беше многу по прифатлив и фактички он доби во албанското гласачко тело, велам, од тој контингент на избирачи кои гласа, Пендаровски ги доби гласовите на албанците. Какви се шансите да дојдеме до консензуален кандидат?
Ве прашувам директно, освен што велите дека тоа не е добра идеја, но сепак ви се чини ли дека ќе успеат да дојдат до консензуален кандидат, како и да го квалификуваме тој кандидат? Што е пазарењето на ДУИ? Бидејќи е јасно дека ДУИ ја пазари својата поддршка за нешто. Што е тоа нешто? Еве, живееме во време во кое што секојдневно гледаме мали и поголеми расправи, скандали и така натаму, вклучувајќи вчера, денеска и така натаму. Се чини дека ДУИ сепак успева да се под наводници наплати за таа улога што има во македонскиот политички модел. Тие се во столичија како штрафче без кое машината не може да функционира. Не верувам дека ДУИ од овој така наречен консенсуален кандидат мисли да профитира нешто, сем да се покаже дека тој е фактор во Македонија и значи без него во известна смисла тие како што мислат без нивна поддршка нема гласачко тело албанско кој би поддржал некого, што не е точно. И јас го делим вашето мислење дека може би СДС и губи во тоа што станува ДУИ факторот кој ќе одлучува дали ќе гласат албанците или не. Тоа време веќе е минато. Од последните избори пред 5 години беше друга работа со појавата на новите политички партии кај албанците и фактички резултатите покажуваат дека ДУИ не е носечка партија кај албанците. ДУИ на последните избори доби 40% на албанското гласачко тело, мислим гласови на 40, а другите добија 60%. Ќе успеат ли другите да се обединат околу свој председателски кандидат, да кажем овие помаливе партии кои што ги представуваат етничките албанци опозицијата? Ќе успеат ли тие да изведат свој кандидат, па ако ништо друго во првиот круг да се пребројат, да го проверат ДУИ во смисла на тоа колку тие ќе добијат поддршка? Тешко дека ќе успеваат, бидејќи, видите, фактички ние имаме сега, колку мене ми е познато, 3 албански политички партии во власта. Да. Имаме господинот Гаши, господинот Тачи и Али Амети. Така да овие две мали се, али во власта се. И фактички надвор, односно како опозиција, има само 2, односно 4 пратеници. Така да тешко е целата овие малите политички партии албански да се обединат е тешко, бидејќи едните се во опозиција, едните во позиција. Но едно треба да биде јасно, албанските избирачи во последните избори и на локалните, да, тоа го потврдија, и на локалните, и на парламентарните покажаа дека сакат да се расчисти со митото, со корупцијата. И во ова прилика сакам да кажам нешто што може би на многумина нема да им се допадне, но јас сметам дека стратешки интерес на албанците во Македонија не е НАТО и Европска Унија. За албанците од Македонија НАТО и Европска Унија се државен интерес, но национален не. Врвен национален интерес на албанците во Македонија е борбата против корупцијата. И од сега натаму албанците во своите редови барат само основна определба им е борбата против корупцијата. Тоа го кажувате по некое свое чувство и имате за тоа некакви, како да кажем, проверени анализи, некакви ставови Да, видите, политолошки гледано, ова е без дискусија вака. Бидејќи самата позиција на албанците во Македонија налага да тие бидат најчесни од сите други властодржци. За жал, минатата година, односно јас во својата книга го нарекувам декада на демагогијата и декада на деспотизмот. Декадата на деспотизмот се однесува на ВМРО, ДПМНЕ,
Декадата на демагогијата се однесува на Дуи. Бидејќи Дуи покажал дека, ама апсолутно, не му е брига што се случува со севкупниот живот на албанците во Македонија. Сега знаеме зашто деве сакаат од Дуи, тоа ми е јасно. Видите, јас имам на десетици точни, конкретни работи каде се гледа апла, што велат, со закони и така натамо, каде на Дуи не му интересирал состојбата на албанците. И состојбата на албанците актуелно во Македонија е крајно неповолна. Бедата царува бедата. Друго е што албанците се уште се бават со политички барања и така натаму, од тој тип на барања, но трагедија е што се однесува на стопанството, на економијата и на севкупниот живот. Си иселуваат албанците исто толку колку и македонците, предпоставувам, како и сите други, не само тие, што не води до едно следно прашање. Зошто не успеа ВМРО и Дуи да се договорат за правење попис? Сега гледаме дека можеби ќе се договорат со СДСМ да се прави попис, не знам што е, допрва треба да дознаеме, деновиве прострои една вест дека се прават договори околу тоа. Но зошто не успеа Дуи и ВМРО да се договорат да се направи попис на населението? Дали е само етничката припадност проблемот што ги делеше до таа одлука да стигнат? Да, етничката припадност, бидејќи ВМРО не може да се соочува со вистината дека наталитетот е катастрофален. Демографската политика што се водело, што е присатна во овие години, и поред тие големи заложби на ВМРО, дека многу работат во тоа, на жалост, кај македонците наталитетната политика е катастрофална. Катастрофална. Кај албанците не е така лошо. Лошо е, али не е така лошо. Трендовите се малку поблаги. Поблаги трендовите се, но мора да ви кажам нешто друго. 55% на децата во општините Теарце, Желино и Боговине, кои се родиле во 2017 година, 55% се родени надвор од земјата. Тоа се значи од оние луѓе кои се иселиле и кои што работат негде во страната. Тамо, нормално младата популација, зашто тие родењето е кај младите, не е кај старите. И чудно е, во 2016 тој процент било 50%. Да. Значи, во овие три општини, јас сум ги зел како пример тие три општини, бидејќи се, така да кажем, скоро чисто албански. Затоа сум ги зел тие три. И замислите, значи, од 100 родени деца, 55 се родени надвори, не се тука. За успоредба ќе кажам, со пописот 2002 година, Чегране и Форин, од каде е председателот на собранието, господинот Талјат Џафери, имале 11.400 жители, тие две села. 11.400 жители. Сега, нормално има повеќе, но бројот на учениците во прво оделение во 2000-2001 и бројот на учениците сега во ова школска година што се регистрирани е паднат за 72%. Тие трендови јас сум ги гледал, јас знам дека во Дебар годинава едва и се направи паралелка прво оделение на запишани деца, слично и во Источна Македонија, исти се трендовите. Таму каде што инаку се правеле по 3 по 4 паралелки, сега веќе едва и се прави по една паралелка. Сакам со ова да кажам да не треба многу да се дискутира околу тоа, односно да се убедуваме се сели населението. Овие податоци доволно јасна слика да дават за што се работи. Но видите, значи, од 2001 навака
Сите параметри се негативни во развојот на Македонија. За жал, ја не гледам дека Македонија има развојна стратегија. Овде се случуваат такви работи да никогаш не знаеш каде ориентирано иднината на земјата. Која е стратегијата? Нема. Ние, простите, али ние имаме катастрофално школство. Гледате вие дека сите овие бизнисмени и така натамо велат дека фали школованата работна сила. Фали. Ние немаме инженери, нема од овој со среден кадар, мислим. Така да и сите инвеститори кои доаѓаат овде не може да најдат работна сила. Ако имаме голема невработеност, ама работна сила способна немаме. Добро, да ве вратам во политичките, во партиските води. Вие своевремено бевте, ако не слажеме, генерален секретар на ПДП во 90-тите. Да, кога имаше 23 пратеници. Сакам да кажем, имате и тој тип на партиско искуство во себе. Како ќе се развија политичката сцена кај албанците, ве прашувам, бидејќи таа ја следите и во детали повеќе така натаму, на наредните парламентарни избори. Незадоволството дуи на вистина повеќе аналитичари се согласуваат дека е речиси опипливо. Дуи сепак успешно плива да во секоја власт биде мирудија без која не може да се направи влада. Ние, ако имаме редовни избори парламентарни, тие не чекаат веќе за 2 години, нешто помалку повеќе и така натаму. Како ќе се распореди тоа гласачко тело? Како ќе се одрази тоа кај постоечките партии или можеби се чека некаква нова? Бидејќи овдека нови политички партии многу тешко поминуваат и на едната и на другата страна. Некако е стратифицирано гласачкото тело да со целата мака што се прави, дури и со харизматични личности кои ќе се појават и така натаму, сепак на крајот на кришата гласачите масовно гласаат за некои од големите партии. Има ли шанса тоа да се промени барем кај албанското гласачко тело за наредните избори или можеби ќе настане одлив како што се случи на претходните, па ќе се гласа и за не албански партии, како што беше на пример поддршката за СДСМ и така натаму? Подолго време има размислувања за нов политички поглед на албанците. Подолго време ова е. Фактички ова е уште пред бомбите. Но, со појавата на бомбите и сето тоа што се случуваше, после да не зборуваме за тоа, сите знаеме што, тие иницијативи некако спласна, бидејќи не сакаа да направат опет некој, да не кажам, препад, џумбус и така натаму, нека се расчистат работите. И видите, има... Се појави БЕСА, се појави. Се појави Алијансата. Дали тоа беа тие проекти или... Не, други. Сосема други. Што немаат вршка со ниедна сегашна. Бидејќи има луѓе кои на вистина доста темелно ги анализираат работите што се случува во земјата, односно што се случува во Македонија и веќе има размислувања за еден профил на луѓе кои ќе настојуваат да се зајакне албанскиот патриотизам. Објасните ми го тоа, што значи тоа? Не национализмот, него патриотизмот. Интересот за државата. Да. Бидејќи според сите анализи досега, а тоа треба да го направат македонските политички партии, што за жал гледам дека апсолутно не го прават, напротив, бидејќи борбата внатрешните конфликти на македонците се продукт на желбата за истакнување за поголеми националисти и тоа све кон тоа кој, така да се изразам, кој повеќе ќе ги наштети албанците. Мислите за една желба за доминација? Да, национална. Од 90-та ова е. Но, ако ги гледате сите случувања од 90-та до сега, сите македонски национализми го изгубиле битката со албанскиот патриотизам.
го изгубиле битката. Овој тренд и понатака ќе продолжи. Но тој албански патриотизам не бил функционален, не бил координиран. Од сега натамо ќе се настојува тој да се координира, но зборувам за патриотизмот, не за национализмот. Бидејќи албанскиот национализам не може да се појави, не може да дигне глава во Македонија. Мислим, овие се теоретски размислувања. Да бидеме... Махи, покренавте една тема која што барем уште една дебатна емисија од неколку големи часа. дебати. Меѓутоа, занимлива е таа идеја, занимлива е што јас барем прв пат ја слушам дека има таква иницијатива. Еве, ќе останеме во контакт и да видиме дали кога нешто тоа ќе се остварува, па тоа да го анализираме како нов феномен, а ние мораме да продолжиме со нашата програма, бидејќи, кажете, имате уште нешто? Сакам да кажам, поента. Често се зборува цензусот за председателски избори, бидејќи со тоа почнавме, е висок и така натамо и може да дојде до ситуација да не се избере председател. Се спомнуваат и такви варијанти. Ете, например, Али Амети, ако не е задоволен, па повторно да повика на бойкот и такви работи. Сакам да кажам, доколку тоа се случи, односно, и ако не се случи, овие се последните избори, председателски избори во Македонија, кои ќе се одржат вака, бидејќи многу брзо ќе се појави идејата за председателски систем од типот на Америка, каде ќе се избере председател и подпредседател, а подпредседателот со автоматизам ќе биде председател на собрание. Добро. Предлагам тоа да го разговараме во следната прилика, бидејќи постои другата варијанта, председател да се бира во собранието и двете се некои што се размислуваат. Добро, предлагам тоа да го разговараме во следната прилика, а вам, почитувани гледачи, ви препорачувам да останете со нас, бидејќи за некои 5-6 минути почнува централниот дневник на 1 ТВ. Јас сум Сашо Ордановски, ова е понеделник, одиме понатаму, малку реклами, па централниот дневник на 1 телевизија.